Андар Куневски лице со посебни потреби, како мал останал без родители и од својата четврта година е во дом. Судбината го натирала сам да се бори во животот. Свесен дека без образование ќе му биде тешко, тој е редовен ученик во посебното основно училиште Златан Сремец. Вели дека еден ден сака да стане кошаркар. Александар е еден од поактивните спортисти во специјална олимпијада Македонија. Ни се пофали дека досега има освоено 4 медали. А се колку време си дел од специјална олимпијада Македонија и зошто се одлучи да се зачлениш во оваа организација? Така, убави кошарка да сам да научам што 4 години. Значи 4 години сте веќе во специјална олимпијада Македонија. Тренираш кошарка? Да. До сега имаш освоено некој медал на надпреварите на кои се учествувал? Имам во Кавадарци, Прилеп, Струга. Во колку часа ти почнува часовите? 8. Добро, сега е 7:40. Значи, во 8 часа ти почнува часовите, па да побрзаме да ја задостиш на првиот час. На часот по биологија малку испрашување. Се одлучен ученик, секогаш со работува, секогаш се заинтересиран, мирен е. Дека една од перспективите негови била е да почнува да игра и да тренира. Во ово училиште учат околу 200 деца со посебни потреби. Се работи на нивна социализација и интеграција во општеството. Дел од нив се членови на специјална олимпијада Македонија. Тренираат, се надпреваруваат и постигнуваат одлични резултати во спортот. Ме радува фактот што имаме добра соработка со специјалната олимпијада и тука дечињата наоѓаат една можност на можност за дружба, можност за социализација, можност на размена на искуство со други дечиња од други училишта, од други градови од Република Македонија и нормално скупување на некои нови познанства. По напорниот училишен ден време е за малку одмор. Многу често си присутен на забавите во Трговскиот центар Амстор што ги прави специјална олимпијада Македонија. Имаш ли некој умилен пејач што до сега не си го запознал? Иако е лице со посебни потреби, Александар не е изолиран од останатите деца во домот. Сите заедно другаруваат, спортуваат, се забавуваат. Специјална олимпијада во нашата установа е од самиот почеток, од незиното формирање, така да не само АЦЕ, многу деца се најдоа себе во таа специјална олимпијада. На некој начин, она што за нас е потреба, го најдовме токму во редовите на специјална олимпијада, односно негување на физичкото здравје на децата со посебни потреби. Во моментов најголемата желба на Александар е да стане кошаркар. Но во иднина сака да се стекне со некој занает кој ќе му послужи понатаму во животот.